Не велам дека повеќе знам за земјоделието од вас и за грозјето, ама јас како претставничка на граѓаните го кажав она што го слушам. Оти на телевизија велат, луѓето кога видов купишта на грозје, велат дека еве го фрлам, нема каде да го пласираме. Значи, вие зазвучевте како енолог. Велите дека заради дождовите заболено било грозјето, ама тие не велат така, велат дека заболена е државата, штом не им помага да го пласираат грозјето. Тоа е првото. Второто, велите дека сте ставиле акцент на професионалци. Јас споменав една жена на крајот, како, меѓутоа, да, за екологија, како некој кој што е потребен, водена од она што езерата пресушија, премиере. Ама не заради природниот тек, туку заради неконтролираното користење на водата. Тука треба нешто да превземете. Благодарам. Оти кога ќе завојуваме со природата, губитници сме, се само убиваме.